Очупливо во празно. Вака накусо може да се објасни финансиската кондиција на најголемиот дел од македонските општини, особено на оние од руралните подрачја. Локалните самоуправи собираат премалку пари од даноци и од други надоместоци, па се подпираат на парите од комунали, што ги добиваат од изградбата на нови згради. Тоа пак влијае на дехуманизација на просторот. Новите жители си бараат нови градинки, училишта, болници, паркови, а за тоа се потребни дополнителни средства кои општините не можат да ги обезбедат. Локалните самоуправи зависат од парите кои како дотации им ги префрла централната власт. Во само прашај, бараме одговори за одржливото финансирање на локалната власт, но ќе фрлиме око и на општини кои потврлаат да ги задоволат основните потреби на нивните жители. Топол октомвриски ден во Студенишени. Сонцето ги покрива лицата на жителите, но тука се веќе првите знаци дека есента носи пониски температури и студ. Студенишени е општина во јужниот и југозападниот дел на Скопската котлина. Порано беше дел од Скопска киселавода. Според последниот попис, во Студенишени живеат околу 22.000 жители. Во самото населено место Студеничани, единственото училиште се наоѓа горе во селото. Многу ученици со тешките торби на грб влегуваат во зградата. Оние кои живеат долу на улицата патуваат и неколку километри. Други ги носат родителите со автомобил, па се принудени да излегуваат од работа заради чињата да им овозможат пристап до образование. Секој ден патувам, вака, ево, од работа доаѓам директно тука, ги донесувам, нема превоз. Тоа е, што ќе правиш? Излегувате од работа, потоа да ги земете? Да, мора, пошто не идат километар и пол, два до доле, скрос. И што е решението според вас? Според нас решението треба да организира општината или школото, ако треба и ќе платиме, па само да бидеме послободни овие, нека имат организиран превоз. 65-годишниот Ајет Шабани од понеделник до петок ги носи внуците на училиште. Се качува и симнува по неколку пати. Општината има автобус, не може да го користи. Де немам гориво, де нема возач, де она. Проблеми, колку са 1400 ученици се во школото. Прво, 10 кила ташна не може да се носи тоа дете. 6 годишно дете не може да го носи. Не знам до кога вака ќе се трпи, ова тешко е. Вичо, ја имам 65 години, еве трчам за внуците, да ги носам, значи, секој сабајле, секој ручек, така, на вечер да дојам да ги земам. Тоа е срамота за ова село. 2000 куќи скоро е селото. Општина како општина треба да обезбеди или превоз на со автобус на децата од долу да ги донесат тука горе во училишто, или во спротивно треба да обезбедат до четврто одделение училиште доле во селото, за да им на учениците поблиско таму. Заради тоа што учениците, мене ми се случувало работа, што ученикот доаѓам од град и гледам ученикот тука во ноќно време, како што, например, зимно време, се плаче и не може да се оди дома. И јас се враќам од тука и го носим дома. Градоначалникот Азем Садики признава дека општината не е финансиски мокна самата да организира превоз. Дотациите од централната власт едва и стигнуваат за плати на наставниците. Во делот каде што не може да го покрива од блок дотација, општината е обврзана со својот буџет да ги покрива овие. Меѓутоа, нашиот буџет е многу ограничен, многу сме во неповолни ситуации, се наоѓаме во многу пати така. Тоа значи не може, не е финансиски мокна општината само да организира тој превоз на децата до горе. И превозот ние го имаме со град Скопје, јавниот сообраќај на град Скопје, меѓутоа превозот доаѓа до центарот на Студеничани и во другите населени места. Сеја нас ни се случи во Студеничани школото да биде во горниот дел на самото населено место и јас се слагам, можностите ни се ограничени.
немаме финансиска моќ за да го организираме. Размислуваме со директорот да го организираме некако со приватни превозници и дел од тоа да плаќат и самите граѓани кои што им е подалеку од 2 километри што законот го обврзува. Ако е над 2 километри далеку школото, тогаш ние треба да направиме организирање за превоз на деца. Но ова не е единствениот проблем во селото. Нема дежурна амбулант, градинг, улиците се без асфалт. Мештаните велат, изборните ветувања лесно се забораваат, а секојдневните проблеми остануваат. Тие треба да се организират. Ја не знам, ама би треба према колку сто луѓе што има студенцијани, треба и да има и дежурство. Да не идеме пример до Драчево или до Скопје. Би требало да има. За градинки е првиот чекор што треба да се направи. Пример, ние ги носиме у Драчево. У Драчево. А зошто да немаме и тука градинка за децата? Пример, више, ова големо село, голема општина, би требало да има градинка. Има улици што немаат асфалт. Толку години немаат асфалт. До првин. Има една уличка таму надоле. Тоа одамно стое така без асфалт. Ова година, друга година, летат мандатите и тоа. Улицата што ја споменали е во очајна состојба. Куќи и од двете страни, деца, сите се гушат во прашина. Таму живее и јајет што предходно го сретнавме. Ни раскажа дека таму имало коцка, коцката ја извадиле, асфалтот никако да стигне. И сега не се асфалтира, како што гледа, прашина, срамота, како се движи овој народ тука. Еве, деца имаме тука за што ово, за едно друго, меѓуим, ова е многу страшно за нас. Ма во прашина, ма колите ни отиде у пропаст. Три коли имам, регистрација плаќам, трите коли, секој месец, секој втори месец треба по сервиза ги носим. И ова не се издржува, ма. У каква држава живееме, и ова добро е. Градоначалникот Садики бара трпение. Ветува дека проектот ќе се реализира со поддршка на Светска банка и додава дека тоа што било работа на општината е веќе завршено. Проектот, ревизија на проект, сообраќајно решение, ние ги завршивме. Сега очекуваме Министерство за транспорт и врски да објави јавен повик за да може да избира фирма која што ќе го реализира. Како рурална општина Студеничани нема пари за сериозни инфраструктурни проекти, а сиромаштијата не ги одминува ниту жителите на ова место. Утре за утре ќе бега, ќе оди. Зошто? Нема да јаде, да пие. Млад, 20 години. Зашто оди? Зашто мора? Ништо, нема леп да јаде. Градоначалникот Садики вели дека изминативе години наплатата на данок на имот е околу 70% и ги повика граѓаните редовно да платјат за да има пари за подобрување на услугите. За сега, Студеничани останува близко до Скопје, а сепак далеку. Податоците кои ги објави Државниот завод за ревизија не оставаат простор за оптимизам. Половина од вкупните приходи на општините доаѓаат од централната власт како дотаци. Со овие пари се финансираат тековни трошоци и плати на вработените во образованието, детската заштита, културата, противпожарната заштита. Едва и 38% се собствени приходи на општините, 6% се пренесен данок, односно дотација од ДДВ, а со по 2% учествуваат приходите од самофинансирачки активности, донациите и задолжувањето. Ова покажува дека македонските општини не се доволно финансиски мокни. Честопати и за едно собираат пари, а за друго ги трошат. Нашите општини
со просечно, ако ги земете руралните и урбаните општини, некаде околу 20 до 25% собствени приходи во вкупните приходи. Значи остатокот е трансфери, донации и така натаму, се многу ограничени во тоа што може да спроведат, кога може да го спроведат и како да се справат со определени нарушувања. Втора работа која е исклучително важна и која не смееме да заборавиме е дали собствените приходи кои собираат општините се вистински собствени приходи. Зошто дали се вистински? Вие собирате еден од главните приходи кој зафаќа просечно околу 10 до 12% во буџетите на сите општини како собствен приход се соберената такса за јавно осветлување. Соберената такса за јавно осветлување е надоме за услуга. Таа треба да оди за јавното осветлување, не треба да оди за плати на вработените во администрација. Истото е со уредување на градежно земјиште од кој се финансираат најголем дел од општините. Во најголем дел од државите развиените земји, тоа е фи кој се користи, односно цена за вие да создадете услуги, инфраструктура, градинки, светлост ако е нарушена со новиот објект, да создадете некои други проводни патишта и така натаму за инфраструктурата за која е платена таа комунали. Изворните приходи на општините учествуваат со 38%, додека 50% од приходите отпаѓаат на дотациите, односно трансферите од централната власт. Сето тоа укажува дека престои дополнителни активности кои што општините треба да ги преземат со цел се повеќе и повеќе да учествуваат со собствените приходи, а тоа е една и основната премиса или одредба на закон за финансирање дејности на локална самоуправа. Како се финансираат македонските општини? Тие имаат собствени извори на приходи, дотации од централниот буџет и преку задолжување. Во собствените приходи влегуваат локалните даноци, данок на имот, на промет на недвижности и слично. Потоа локалните такси, комунални, административни, локални надоместоци, надоместок за уредување на градежно земјиште, надоместоци од комунална дејност. Потоа приходи од собственост, приходи од закупнина, од камати, од продажба на имот. Па следуваат приходи од донации, парични казни, самопридонес и слично. Обштините не можат да преживеат без парите од централниот буџет кој ги добиваат како дотации. Тука влегуваат приходи од ДДВ, наменска дотација за финансирање конкретна активност, капитални дотации за финансирање инвестициски проекти, дотација блок за конкретни програми и дотација на делегирана надлежност од орган на државната управа кон градоначалникот. И покрај бројните извори на приходи, граѓаните имаат многу забелешки за општините. Бараат училишта, градинки, амбуланти, паркови, улично осветлување, редовно собирање на сметот и одржување на хигиената. Во центар да седиш, прљавштина, дичиме таму, мислам, на сред площад, никогаш не мијат, не помиш. И овдека секаде е прљав. Треба да се чисти тоа. И на градоначалников тука да му порачам, кога собираат дјубре и да измијат, не само да го растурат. Они ке ги истурат кантите и дјубре, мислам, тоа останува. Гази ме по. Зашто ги трошат парите сега? Како да ви кажам? Сигурно дека не се трошат за тоа што треба, што граѓаните бараат од самата самоуправа. Туку парите се трошат за повеќе се трошат за некои работи кои што треба да се инвестира и од тоа да можат тоа нешто да искористат некоја провизија такви работи. А видете, ја конкретно би прашал нашиот градоначалник кога мисли во населбата Лука Геров, Ѓорче Петров, да направи простор каде што можат старите луѓе, а и младите, исто така младите, мислам, и децата, нормално, да постави клупи на улицата што е широка, од не Тиранска, од Тиранска надоле према железничка станица, не знам како се вика, да постави клупи, да се тој простор што е узурпиран, да го направи, да бидат паркови, да го облагороди, да можат тука да биде тука место за собирање на сите, на цело население од населбата. Па би требало повеќе внимание се од да се обрне пример за детските игралишта тука има доста искршени што не се обновени, меѓутоа и родителите треба се да внимаваат децата да не ги уништуваат. Не е само врска на општината, сите треба заедно да нешто да вложиме за нешто да биде добро за сите нас. Би требало да биде транспарентно се што е потрошено, да биде објавено пример на страна на општината. Тој пари се трошат за
разни работи. Во интерес на граѓаните треба. Што ви е ваш интерес, да речеме, според вас? Пример, поред мене уличното светло кај мене еден месец не работи. Не е, нема кај да се јавиме. Треба граѓаните да имаат поголемо учество во тоа како се трошат вашите пари? Епа треба. Треба, Бога ми треба. За све што значи потребно. Мислите дека се транспарентни во начинот на кој што ги трошат парите од граѓаните? Тоа не се. Тоа не се, сигурно не се. Не знам. Ве прашуваат кога треба да реализираат некој проект или? Како да не? Не прашуваат. Ништо не прашуваат, дури се глуви на многу прашања. Цените на комуналните услуги се исти како пред 20 години кога јас бев градоначалник. Оваа изјава на министерот за локална самоуправа Христо Пенов може би најдобро одсликува зошто услугите што ги добиваат граѓаните се неквалитетни. Во општините, иако парите тешко се собираат, тие брзо се трошат, честопати и нерационално. Околу 70% од преходите во општините се дотациите. Така стартуваше децентрализацијата во 2005-та со идеја собствените приходи на општините да се зголемуваат и тој сооднос постепено да се менува. Ево, 18 години немаме промена, тоа се и некои објективни фактори, или овие поскапувања, светските кризи што ги наметна, но сепак две решенија на зголемување на фискалната децентрализација, на учеството, партиципацијата што државата го дава во општините, но многу поголеми од резервоар се зголемуваја на собствените приходи на општините. Тука спаѓаат данокот на имот, таксите за користење на јавен простор, за разни манифестации и комуналните такси. Комуналната такса е на исто ниво од времето кога јас бев градоначалник пред 20 години, а е значаен извор. Даноците и особено цените на услугите на јавните предпријатија се депресирани и имаме процес на распаѓање на тие јавни услуги, на јавни превози, чистење на ѓубре и така натаму. Клучниот проблем е покрај немањето средства, несоздавањето доволно средства во нашата држава за да се полнат буџетите, популизмот. Заради популизмот во општините не се наметнуваат давачки, не се зголемуваат тие, цените се држат прилично ниско и резултатот е неефикасна општина. Општините малку пари имаат. Им требаат повеќе пари за целосно. Се не говориме дали владата треба да им ги даде или тие да ги соберат. Но и во тој мал обем гледаме голема нерационалност. Разни финансирање на разни манифестации, спортски клубови, нешто што не е од бенефит за граѓаните, а при тоа ти не достигаат пари за училиштата, за комунални дејности и така. Според првиот човек на ЗЕЛС и градоначалник на Киселавода, Орце Георгиевски, дали општините ќе ги реализираат планираните проекти, зависи од два фактора. Од индивидуалниот капацитет на градоначалникот, но и од соработката со централната власт. Тој и забележува на владата за некооперативност, па и за обиди да им направи сопки на општините, каде градоначалници се од други партии. Тој вели дека барањата на неколку локални самоуправи да издаваат општински обврзници и да им се олесни собирањето на парите од данокот на имот не наишло на поддршка од владата. Тука има две причини. Едната причина е неспособноста на одредени власти локални и администрацијата со нив и немањето пристап и начин како да се
забрза процесот, односно да се отстранат недостатоците и да се постигне ефектот кој што треба да, според мене, да изнесува над 90% наплата. И морам тука да го споменам како председател на ЗЕЛС, се извинувам на останати да нема да ги споменам. Може имаме многу успешни општини примери, имаме лоши примери, но имаме добри примери, колегата Иван Јорданов од Штип, кој што има над 90% наплата на данокот на, имот, што е вака многу позитивен пример во државата. Ако се земе во предвид дека во минатото во Штип многу помалку се наплатил данокот на имот, генерално во овие над 50 милиони евра кои што се губат средства, се произлегуваат од данокот на имот, најголем процент отпаѓаат на градот Скопје. И тука, како што споменав, едната димензија, односно причината за проблемот лежи во ажурноста на администрацијата. Јас не сакам да ги нападнам луѓето кои што работат таму или да кажам дека се неспособни. Секогаш јас и за некој пропуст во општината велам дека ако има недостаток, прстот треба да се впери во менаџерот, не во оној кој што треба да ги прими координатите од менаџерот. Така да, едно е неажурноста на институцијата, но вториот проблем е несоработката со централната власт. И тоа мораме исто така да го споменеме. Зашто да го споменеме? Затоа што многу од општините започнаа со помош на разни грантови, Светска банка и останати институции кои што помагаат за да се направи репроценка на имот. Имотот секоја година се евидентира во катастар. Катастар, наместо да ни ја дава, како што ја дава на Управа за јавни приходи, услугата на сите општини во Македонија, и тоа го бараме ние, но не го добиваме, предпоставувам повторно од политички причини, знаете како? Морам ја да го споменам. Мора еднаш за секогаш, кога станува збор за интерес на граѓани, за проекти кои што се од интерес на граѓани, да престане да се меша политиката во тие процеси. На крајот, политичката битка се бие пред избори, но вие да попречувате процес, за да мислите дека на тој начин ќе излезе неуспешен градоначалник, тоа е за мене абсурдна состојба и состојба која што не треба во 21-виот век ние да дискутираме, но за жал мора да споменам дека се случува во нашава држава. Да продолжам понатаму. За да извадите ви, односно да ги вкрстите податоците, а тоа ви е основен елемент за да направите репроценка, односно пресметка на данокот на имот со катастарот. Катастарот во овие услови, иако ќе повторам, еве на Управа за јавни приходи бесплатно им го возможува пристапот, на општините им бара енормно високи ставки да ги платјаат за да направат репроценката. И тука лежи, би рекол, е народски кажано, проблемот, кога станува збор за несоработката со централни институции. Во услови кога најголем дел од парите на општините доаѓаат од комунали, станува јасно дека финансирањето е неодржливо, бидејќи просторот е ограничен ресурс. Парите што се уплатуваат за комунали не се доволни ниту да се уреди просторот каде што се гради, па државата завршува на дупло голо. Сегашната наплата на комуналиите за новите градби не ги покрива трошоците што општината ги има за инфраструктурата што е, треба, еве погледнете го, еве ние сме тука, Лимак ја карши нас. Само пристапот на Лимак да се направи, градот Скопје треба да протлоши 30 милиони евра за тој подземен тунел. Толку комунали не се наплатени од сите градби на ова локација. Не го взимам како негативен пример, него како типично да покаже дека мораме да ги покачиме тие давачки, но тоа е до општините. Тоа е нашата борба како ЗЕЛС да го измениме тој дел, да не се сведува се на тоа да уредување на градежно земјиште или попознато како комуналија за градба, да не се сведува да мораш да издадеш одобрение за градба за да можеш да реализираш проект дали е за образование или за било што. Затоа потребно е поголем степен на фискална децентрализација. И повторно на крајот ќе кажам, не бараме директно 80, 90, 100% средствата да се сливаат во нашите буџети, но најмалку дупло треба да се зголемат средствата кои што треба да легнува на нашите сметки. Граѓаните имаат право да знаат како се трошат нивните пари, кои ги платјаат преку даноци, комунали и тарифи, за да го финансираат работењето на локалните самоуправи, кои пак се должни да инвестираат за подобрување на нивната благосостојба. Но, последниот извештај на ревизорот
покажа дека само 5% од граѓаните биле консултирани од нивната општина при изготвувањето на буџетите и програмите, а 39% сметаа дека во буџетите не се вклучени потребите на жителите. Истражувањето на Центарот за граѓански комуникации покажа дека локалните самоуправи не се доволно транспарентни. Каде се гледа решението? Обштините од 1 јануари ќе добиваат 6% од наплатениот ДДВ. Основниот дел изнесува 4,5%, а по 0,75 се делот за перформанси и делот за воедначување. Што значат последниве две ставки? Во делот на перформанси. Пари ќе добијат оние обштини кои се поуспешни во наплатата на собствените приходи. Односно, ако во текот на минатата година наплатиле најмалку 70% од планираното. Во делот на приходите од ДДВ, кои се наменети за воедначување, се распределуваат само на посиромашните општини кои се под просекот. Ние сега процесот на децентрализација следна фаза го креираме така да биде во еден, така ќе наречам, асиметрична децентрализација. Значи, ќе наметнуваме повеќе функции во по капацитетните општини, кои пак за овие кои немаат, кои не се ефикасни, ќе вршат одредена функција. Инаку, гледайте, ние имаме 81 општина. Словенија е со сличен габарит како нашата држава, има 220 општини. Значи, не е големината, туку функционалност. И на тоа треба да работиме, и тука се насочени многу и меѓународните поддржувачи на нашата држава, кои трошат пари на градење на капацитетноста на општините да можат да функционира. Јас одобрувам во таква ситуација, ако некоја општина не собрала данок на имот, има нула реализација на тој основ, зошто државата, кога гледа дека градоначалникот е неажурен, јас разбирам дека граѓаните ќе трпат. Ама мора да воведете вие систем во кој што ќе биде и казната, условно кажано, на некој начин општината и нема да инвестирате како држава таму. Ние имаме блок дотации за граденки, но и за училишта, но блок дотациите не стигаат за платите што треба да ги исплатиме таму, а камо ли за инвестиции, што значи дека државата условно ни пушта средства нас како општини, но средствата се недоволни за основната работа, за платите, камо ли за некоја инвестиција. Сите останати трошоци што произлегуваат, а се врзани со дали е реконструкција училишта, дали е тоа спортски сали, објекти, дали е граденки, проширување, се останато е на наш терет. Јас, еве Данска ја земам во предвид, според мене со нас имате 10 пати помали средства што ги земате вие како општина. Одиме понатаму, персоналниот данок што го собираме, данокот на доход. Тоа е за вработените. Сега во моментов е исто околу 5,5 е ДДВ-то, ово е 5%. Бараме барем дупло да се зголеми, а да земеме во предвид сите земји околни. Конкретно ќе ги земам, не одам подалеку, дали Србија, дали Грција, дали која и да е од соседните земји, општините кај нив од 80% до 100% доаѓа кај нив. Владата според мене во тој дел
не ја завршува децентрализацијата до крајот како што треба, затоа што во тие услови градоначалникот ќе располага со повеќе средства и нема да му треба толку многу владата и нема да биде зависен од владата, па ќе се намали политичката моќ на премиерот на државата во тие услови. Во само прашај анализиравме како се финансираат општините и каде ги трошат парите на граѓаните. До следното издание, останете во добро здравје.